Мамо, те молам, па сега сум доволно голема, можам да се справам сама. Ама не сум сама, со другарка ми сум. Кога бев на екскурзија, тогаш не ти недостасував, па сега да не ме пушташ. Па тоа е само една ноќ. Само една ноќ без твојот ноќен бакнеж. Само една ноќ без твојот поздрав пред да заспијам. Не сум далеку од тебе, само неколку улици одовде. Значи, не сум мала кога треба да ги мијам садовите после јадење, кога треба да одам до продавница, кога треба да пишувам домашна? Те молам, мамо. Значи, може да одам? Леле, фала, мамо, ти си најдобрата мајка на целиот свет. А, знаеш, може да зборуваме по телефон, знаеш, пред да заспијам?